Снегот не ја спречи традицијата Четерсе во Штип и покрај лошите временски услови, штипјани и оваа година се искачија на врвот на Исарот. Временските услови се такви какви што се денеска, несвојствени за овој дел од годината, но ние мораме да си ја зачуваме традицијата. Јас верувам дека ќе има многу упорни штипјани кои што сепак ќе се обидат и ќе се искачат до врвот на нашата тврдина, Исарот. Први и најупорни секако беа најмладите. Скроз ќе се качувам, скроз горе. Што ако има снег, ми се искачувам. Ќе собираме каменчиња под снегот и ќе ги фрламе во реката. Денешниот ден беше повод и оние во поодминати години да се присетат на адетите поврзани со овој ден, кои и тие уште од младоста ги правеле. Обичај е да се фрлат каменчиња. И у црквата се посетува тука. Спомениците горе се качуваат. Па фрламе каменчиња, па чуваме едно за дечкото, кој ќе ни се падне, па на кој му е судба пишано убава. Оние кои сепак одлучија да не се качуваат најгоре, останаа да го проследат музичкиот хепенинг во Домот на младите. Денеска нема да се качуваме на Исар. Ути паѓа снег. Денеска е првиот пролетен ден. Денеска беме овде да го одбележиме денот на пролет. Со овој ден, колективната меморија на Штип поврзува настани кои можеби се случиле, а можеби и не, многу одамна. За време некогаш кога било, тука биле у црквата закопани 40 војници. Според православниот календар, денес се слави споменот на 40-те севастополски маченици, а празникот е познат и како Младенци. Со тоа и младите брачни парови кои се ожениле во текот на минатата и наредната година да го прослават нивниот празник Младенци. Со тоа им посакуваме долг живот, успех и радост. Инаку, од 2013 година, традицијата на искачување на Исарот е под заштита на УНЕСКО како културно наследство.